Што се однесува до седниците, роковите се пропишани и процедурите за свикување седници со деловникот, иако тоа не е пречка формална да биде и во пократок рок свикување на седница на собранието. Во очекување треба да биде, значи, од 7 јуни натаму, во било кој термин може да се свика седница, без оглед тоа дали ќе се однесува на најавените предлози на владата или друга редовна седница која што по дефолт би се свикала по однос на пристигнати материјали до собранието. Но во принцип деловникот пропишува дека на прва наредна редовна седница би требало да се расправа околу извештајот на комисијата за деловничко мандатно-имунитетни прашања по однос на известието што го добиле од мене за недоаѓањето на работа повише од 6 месеци од пратеникот Никола Груевски. И тоа се тие процедури и тие рокови би требало да се очекува, значи прва наредна седница која што би била, без оглед дали ќе биде на дневен ред и предлогот на владата, не е спорно на иста седница да се гледа како посебна точка и расправата околу мандатот на пратеникот Никола Груевски.